Оваа година се навршува 56 години од интернационалниот скулпторски симпозиум во мермер, кој што организира исто така, овај, Центар за современа ликовна уметност и каде што оваа година имаме гости не само од регионов, туку и од светот, каде што ќе прават скулптури кои што ќе влезат во заедничката збирка на нашите скулптури што го имаме во нашиот град. Морам да кажам дека ова уште една придобивка за Прилеп, затоа што Прилеп е како една постојана изложба на скулптури и мислам дека, ако точно разбрав, има околу 200 вакви скулптури кои што се поставени во центарот и во околината на нашиот град, каде што е за пофалба, затоа што Прилеп е еден од ретките градови што ги има олкав голем број на скулптури поставени во градот. It has always been a pleasure for Merben Kombinat to support the symposium, the sculpture symposium here in Prilep. Every year, a beautiful combination of industry and culture takes place when artists from all over the world carve the famous Sivets white marble, creating wonderful works of art. I would like to thank the mayor, the participants and the organizers of the symposium and wish the event great success. Thank you. Во оваа прилика сакам да искажам една голема благодарност до менаџментот на компанијата, како и до градоначалникот лично, што и оваа година, еве, повторно ќе имаат можност двајца уметници, еден од Аргентина и еден од Косово, да остават две скулптури кои што ќе го красат централното градско подрачје. Центарот за современа ликовна уметност и понатаму ќе се труди секоја година да го зголемува бројот на учесници во интернационалниот скулпторски симпозиум Мермер и да ја збогатува збирката на ЦСЛУ.